Значи, од наредната недела почнуваме, бидејќи воведен изведувачот во работа е, од патот од Дреново до Фариш, комплетна очекуваме рехабилитација да се случи, доколку временските услови дозволат, тоа ќе биде некаде околу месец, месец и половина максимум. Паралелно во март месец, бидејќи проектот е сосема на крај, денеска ме известија дека ќе биде објавен тендер за 3 ленти на постоечкиот пат и дел средства има на делот каде што треба да се направи реконструкција, тие ќе бидат типа средства. Тоа, значи, не го ветувам, туку го гарантирам дека ќе се случи годинава. Во делот на патот, прво патот каде што е предвиден Битола Прилеп, значи проектната задача е на Градежниот факултет во Скопје. Очекуваме таа да биде најбрзо завршена како идејно решение, се со цел да се распише тендер за проектирање на тој пат. Дополнително, она што и председателот го спомна, во делот на патот преку Бабуна, исто така има основен проект, се анализира, треба да се види ситуацијата во делот на средства, меѓутоа цврсто стоиме на она што значи поврзување на главниот град со Пелагонија, дека не само како изборно ветување, туку како делот на основен проект кој што го има и максимално ќе се заложиме за него. Дополнително гледав деновиве дека опозицијата предлага нешто кое што веќе се прави, а тоа е проектирање на делот на патот од Битола до граница, така да се тоа е предвидено во програмите на јавното претпријатие за државни патишта и очекувам дека силна реализација на проекти ќе има. Исто сакам да потенцирам оно што е битно е за Прилеп. Преку Македонија пат во програмата е внесен патот, очекувам и од наредниот месец, од март месец да почне и делот од Штавица до Мариово и регионалниот пат да продолжи од Битола, кој што е преку Тополчене што иде во Прилеп. Значи 7,5 км се некаде направени, уште 7 км дополнително до Прилеп ќе бидат направени.